Брзата помош со полни раце работа за продолжениот празничен викенд во Штип се реагирало на најразлични случаи од ортопедски проблеми кај граѓаните, па се до интервенции заради консумирање на голема количина алкохол. Радува фактот дека овој празничен викенд немало пациенти кои по постите внеле голема количина на храна и завршиле на итната помош. За време на празникот брзата помош имаше полни раце работа. Направени се 69 интервенции кај граѓаните, а амбулантата посетиле 260 пациенти. Се соочивме со најразлична симптоматологија од ортопедски проблеми, па се до кардиоваскуларни, респираторни, инфективни, алкохолизирана состојба, да, имаше за време на викендот. А нешто со пријадување, особено истакнато, не сме забележали. За разлика од брзата помош од секторот за внатрешни работи Штип за имне телевизија истакна дека кај нив ситуацијата била прилично мирна, што значи дека апелот вродил со плод. За време на празничниот викенд беше мирно, без драстични настани кога е во прашање безбедноста на граѓаните или безбедноста во сообраќајот. Нашиот апел кој беше испратен до граѓаните пред празниците вроди со плод, се почитуваа препораките како и сообраќајната сигнализација. За се останато јавноста беше навремено известена, кажаа од секторот за внатрешни работи Штип. Одитната медицинска помош советуваат граѓаните да водат грижа за собственото здравје, да не консумираат претерано храна и алкохол и во пресрет на останатите празници.